Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на целата држава за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 209 возачи. Од нив 28 возила се движеле со брзина над 50 км на час, повеќе од дозволеното, а 4 возила се движеле со дури над 70 км на час, повеќе од дозволената брзина. При тоа, 73 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 136 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли продолжуваат. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта.